Денот путрото се познава е старата, добро позната народна изрека. Како ќе ни започне утрото, така ќе ни врви денот. А доколку утрото не ни е организирано, веројатно е дека и во текот на целиот ден нема да се организираме. Како најдобро да се организираме дома во домот, ние жените, обично во кујната, колку и да средуваме, честопати не се случува да имаме хаос. Така и во спалната соба, и во дневната соба, но за тоа имаме професионален организатор, кој што може да ни помогне со некои трикови и совети како да бидеме подобро организирани во нашиот дом. Навистина ми е чест и задоволство ова утро да разговарам со единствениот професионален организатор во Македонија за домови, а тоа е Сања Петровска Бојковска. Сања, ти благодарам пред се за одвоеното време. Знам дека имаш исто така богата агенда кога станува збор за организирањето, но и ве сепак за нашите гледачи одвои време да им кажеме некои совети поврзани со подобра организација во нашиот дом. Добро утро, Ивана. Ти благодарам тебе и на Алфа Телевизија што ми дадовте шанса да се представам себе си и мојот бизнис. Да, навистина организирањето, организиран дом, организирање во текот на денот донесува многу придобивки во едно секојдневие на едно семејство. Мислам дека е од витална важност да живееме што поорганизирано, бидејќи тоа носи голем број на придобивки од типот на време, со повеќе време во текот на денот, помалку стрес и секако на долга стаза станува збор за поголема финансиска заштеда во едно семејство. Така, која е, например, потребната утринска рутина во однос на организирањето кое што треба да имаме? Како да ни започне денот утрински, организирано, за да можеме да имаме еве еден полесен и поубав ден? Значи, јас имам две правила по кои што се водам секогаш. Првото е да нема празенот. Тоа е нешто што ме научила мајка ми од мали чегори, а тоа е штом се движам во некоја насока, ако можам нешто да однесам, да вратам на место, да го правам тоа. Тоа сега ги учам и моите деца. Имам дете од 5 години, поголемиот, што е многу ми помага дома, еве сам веќе се си прави. И гледам дека веќе применува некои од овие работи што ги правам јас. Втората работа, второто мое правило е доколку нешто ми треба, за нешто ми треба да го завршам 5 минути, нели до 5 минути, да го направам тоа и да не се прескокнува. Зошто? Бидејќи сите тие мали чекори во текот на денот што ги правиме, за да ги вратиме работите на место, да го средиме домот, всушност помагаат во одржување на редот. А кога еден дом е организиран, всушност значи дека ни треба доста многу малце време за да ги вратиме работите на свое место и да не губиме време на непотребни работи. Да, Сања, често, нели, ќе средиме дома, еве, се си е на место, но утре дента се враќаме од работа или доаѓаме од негде и сепак гледаме дека имаме многу работи разместени од тоа што вчера ние сме го средиле. Зошто е значајно и зошто е добро да бидеме организирани во домот? Мислам дека најголемата придобивка е конкретно за мене лично, и од таму и започнав всушност целата идеја за Канцо, е тоа што доста време губев на средување на домот. Значи, кога повеќе од 20 минути ти ода да средиш нешто, значи дека имаш или премногу работа, или не е добро организиран, или не е соодветно местото каде што ги чуваш тие работи. Така што мислам дека најважно се е да биде добро организиран баш поради тоа, за да имаме повеќе време за она на вистина за кое што ни треба, наместо да се губи време на константно средување. Кога точно знаеме локацијата каде нешто се наоѓа, кога знаеме точно што имаме во домот, ем не купуваме беспотребно, ем полесно ни оди средувањето, ем почесто ќе го најдеме домот среден отколку расте. Така, многу чисто ни се случило, нели, бе, мене, аз ке се кажам, а знам дека верувам и на многу од луѓето, не знаеме, нели, што имаме во домот, особено кога се
работи еве дали во кујната за некои зачини кои што ги користиме не толку често, мислиме дека го немаме, ќе го купиме, па нели тоа е сепак дополнителни финансиски трошок и само трупање нели на на работите. Може ли, знам дека времето не ни дозволува нели многу трикови да ни кажете во однос на организирањето, верувам дека голем дел од луѓето кои што ќе имаат потреба и ќе ве побараат нели како кансо уредување, да ни кажете некој, да споделите некој поедноставен еве трик како да бидеме поорганизирани во кујната еве на пример. Мислам дека најчесто кога станува збор за заборавање на тие работи што се нели во кујната, одново купување на работи и слично, е токму поради тоа што не се прегледни и достапни. Значи ние не ги гледаме, за да нешто заборавиме дека постои, ние не можеме да го видиме дека е тука. Искрено дефинитивно најважен трик, тоа не е ни трик, тоа е повеќе како правило основно, е расчистувањето. Значи да не чуваме непотребни работи дома. И втората дефинитивно е прегледноста. Значи што попрегледно поставување на работите што ги имаме, толку е поголема веројатност дека тие ем ќе се користат, ем нема да треба да се фрлат понатаму. Ниту пак ќе купуваме повеќе. Еве на пример, кога еден од најкористените организатери што се за кујна ми е баш овој што се врти, зошто овозможува прегледност и достапност на сите работи. Значи нешто што е позади може да го поставиме тука во овој организер и кога само ќе освртиме се ни е преглед. Грешка што најчесто мислам дека се прави во поглед на организирањето е купување организери без соодветна идеја и представа што се треба да се стави, да се намести во нив. Кога точно имаме представа со што работиме, со што ни е потребно во домот, тогаш многу полесно може да се организира и соодветно се постави и користи во текот на едно секојдневие. Да, Сања, ти влегуваш нели во нечи дом, непозната средина, не знаеш што те очекува, таму луѓето нели те побарале за да им помогнеш да се организираат во тој цел хаос кој што ги имаме сите речиси по дома во даден момент. Од каде почнуваше? Прв чекор е расчистувањето. Значи, дефинитивно основен проблем во секој домаќинство, мислам, е преголемиот број на работи, од кој голем дел не ги ни користиме. Пример во гардероберот, чуваме работи што може би некоја ќе не соберат, може би некој внука ќе сака да ги носи и слично. А многу често тие само зафаќаат место, собираат прашина и ни прават неред. Кога имаме премногу работи, не знаеме што имаме, што носиме, што, кога, како. Затоа е многу, мислам дека првиот чекор е секогаш расчистувањето. Се ослободиме се оно што не ни е потребно, што не го користиме. Некогаш се среќавам со ситуација од типот на од сентиментална вредност кога е нешто или на вистина е нешто што е безвременско парче облека. Тие работи ги тргаме на страна, формираме посебен дел за тие работи, каде што ќе се чуваат, нема се чепкаат, знаеме дека се таму, означени се соодветно, од време на време вршиме подсетување што имаме, што чуваме. Така што кога ќе се помине тој дел, тоа е најтешкиот расчистувањето, понатаму е доста едноставно, значи ги категоризираме работите, соодветно одлучуваме каде ќе ги сместиме, дали има потреба да организери или не, какви организери да користиме. Тоа е друг момент каде што треба дополнително да се купуваат можеби организери во поглед на финансискиот дел. Јас сум за организери, бидејќи даваат поголема организираност, но не секогаш се потребни. Така што гледаме да работиме со тоа што го имаме и доколку има потреба се користат и да се докупуваат други работи. Да, верувам дека и тоа како ќе им бидат добро дојдени сите овие совети на нашите гледачи, па уште веднаш да расчистат тоа што одамна го немаат облечени, тоа што одамна не го користат. Какви се типови на организери еве постојат, односно кои ни се потребни еве неопходни за да имаме подобра организираност во домот? Секако се зависи од тоа што имаме. Значи секој дом, секој плакар, секој ормар е различен и затоа станува збор не за нешто што може како стандард да се користи, туку нешто треба се прилагоди на потребите за едно домаќинство функционира да биде најфункционално, значи да биде најпрактично за сите што живеат во домот. Најчесто што јас ги користам организери се токму овие што го кажав за во кујната.
Динашки си го набавам. Да, ово е многу практично нешто. Значи, не само за во кујна, за во ВЦ, за во фрижидер, значи за било каде може да се користи. Друг е токму овој, што е за чорапи, за долна облека. Значи, кога еднаш го организирав кај Сидми, ако ми верувате, за 5 години детето само си вади, само си враќа на место, само се облака за во школа. Мислам дека особено значајно и за децата од најрана возраст да се научат да, да, на овие некои норми кои што понатаму ќе ги продолжуваат во текот и ќе ги практикуваат, нели, во текот на животот. Така е, да. Значи, кога му е се прегледно и на рака на детето, многу порано почнува да ги прави сите тие работи, да се организира, да враќа на место, да помага во дома, да се учи на тие, на тие однесувања. Друг организер што го користам во, за облеката без ормарите, овој, тоа е како разделува, се става на самата полица. Може да се користи за облека и за ташни, например, за тие, они што се меки да не паѓаат. И дефинитивно мојот омилен организер, кога во прашање облекат, е токму овој, како кутија корпа од Икеа. Значи, прекрасна, бела, одговара мислам на секој, на секој плакар. И најдобро се што е вака со рамни, со рамни страни, па целиот простор во самиот плакар е практично, практично искористен. Повторно, постојат различни типови на организери, секој се набавува во зависност од потребите на, на плакарот. За жал, ние тука во Македонија немаме огромен избор. Имаме, ама не огромен. Па доста често набавувам од странство. Зависно, нели, колку порано ги договориме, ја договориме организацијата на некој дом. Во секој случај се трудиме максимално да извлечеме да едно домаќинство кога ќе го напуштам јас таму да биде во најдобар ред, со најдобра можна организација што највеќе одговара на потребите на тоа конкретно домаќинство. Секако правиме корекции, доколку нешто не функционира, се враќаме, реорганизираме. Идејата е да воспоставиме ред што ќе можат самите луѓе понатаму да си го одржуваат. Значи, идејата цела на едно организирање не само да се дојде да се намести, да се здипли, туку баш напротив, да воспоставиме нешто што на долга стаза, систем што на долга стаза ќе функционира и ќе биде лесно одржлив за тоа семејство. Да, но сепак се работи нели и за дисциплина, колку и да, да средуваме, ако никој постојано нели ни, така ни растура и ни враќа на место, сепак еден човек нели ни може треба целото семејство, односно сите членови на семејството да се вложуваат и да помагаат во тоа за да имаме нели супер беспрекорно чист и супер организиран дом. Сања, ти благодарам за одвоеното време и се надевам дека и тоа како ни, ни помогне и мене искрено да ти кажам со делот овие совети кои што ги споделивме ова утро. Ти благодарам, Ивано, уште еднаш на тебе. И тука сум, на, дали на, преку Инстаграм или преку телефонскиот број што е ставен на, на страната, слободно може да се таме контактираат со секакви прашања. Тука сум желна да помогнам секому кому што можам. Благодарам уште еднаш.